Животинскиот свет од неколку стотици школки и десетици сомови кои ќе изумреа по тешката механизација со која се чиста езерцата во градскиот парк полни со кал, тиња и отпад, се спасени и добија нов дом. Тие со денови живеа во домот на оделинскиот наставник Андреј Филиповски Михајловски, кој заедно со професорката Валентина Славевска од Институтот за биологија ги вселија во големото езеро во Зоолошката градина. Забележав школки, но тие беа многу прикриени од земја, од мулј и не можеше да се препознаат лесно, но потоа извадив неколку и видов дека се на вистина школки и дека се уште живи. Колку такви школки собра, Андреј? Во почетокот беа десетина, потоа 150, па потоа 200. Каде ги чуваше? На балкон, во сите можни лавори, тепси, тањери, аквариум, стаклена кугла. Дури сопругата ми замеруваше дека нема слободен сат и дека стана инкубатор за школки. Станува збор за два вида на школки. Едната е барска школка, другата е речна школка. Видови кои може би се со пошироко распространување, не само може би во нашата земја, туку и пошироко во Европа, но видови кои за жал се наоѓаат со некој статус близу на загрозена, засегнат на светската црвена листа на загрозени видови. Еве, сега ќе ги префрлиме во нивниот нов дом. Последните семејства школки од домот на Андреј им се придружија на останатите, кои веќе беа пренесени од езерцата во градскиот парк. Професорката објаснува дека школките се биофилтратори и се исклучително потребни, кога се знае дека езерцата во парковите се полнат со вода од реката Вардар, која не е со најголем квалитет. Но освен школки, нов дом добија и десетици сомови. Ги хранев со лепче, со пченка, пченица и еве, десетина дена како се живи кај мене, а сега ќе ги вдомиме во езерово, кое што ќе биде нивен дом и адекватна сметаме средина за живот. Двајцата активисти апелираа чистењата на езерцата да бидат почести, затоа што во таков случај нема да мора да се користи тешка механизација како сега. Како едни големи поборници за заштита на животната средина, упатуваме апел до граѓаните по нашиот пример да се водат и заедно со нас и со идни и со други вакви активисти да се грижат за својата животна средина. Акцијата за темелно чистење на езерцата во градскиот парк, која се спроведува за прв пат по 10 години, ќе заврши оваа недела, најавија од град Скопје.